Бугарскиот председател Румен Радев денеска ги почна политичките консултации со парламентарните партии од ново избраниот парламент, две недели по парламентарните избори во земјата. Според анализите на бугарските медиуми, за влада на ГЕРБ, предводена од Даниел Митов, може да се гласа веќе во среда, доколку председателот Румен Радев утре и го врачи мандатот на партијата која освои најмногу гласови на парламентарните избори.